Униформираните полициски службеници и инспекторите за семејно насилство најчесто се првите кои доаѓаат во контакт со жртвите на семејно насилство. Најважно е жртвата да се чувствува безбедна во средина каде што нема насилство. Првично, униформираните полициски службеници ги преземаат итните мерки за нејзина заштита, односно по пријава излегуваат на местото на настанот, жртвата ја спроведуваат на здравствен лекарски преглед, доколку истата има потреба од тоа, по проценка го лишуваат сторителот од слобода, а потоа ги известуваат инспекторите за семејно насилство. Инспекторите за семејно насилство пристапуваат со преземање на секундарните мерки за заштита на жртвата, односно обавуваат разговор со жртвата, а потоа во координација со останатите институции ги превземаат сите законски мерки со цел нејзина максимална заштита. Министерството за внатрешни работи постапува по секоја пријава за родово базирано и семејно насилство. Воедно и ги охрабрува жртвите на семејно насилство да пријават, бидејќи има помош за живот без насилство.